За куркумата често зборуваме во рубриката Природа и здравје. Очигледно, здравствените придобивки од неа се големи. Таа е најпопуларниот зачин во Индија, го користат постојано, а најмногу го споменуваат како лек против настинка. Постапката за подготовка е многу едноставна. Може да се направи дома и да се применува толку често колку што е потребно. Еве како. Куркумата во прав се загрева во сат, а потоа ароматичното испарување се вдишува. Инхалацијата правете ја на неколку часа и ќе почувствувате подобрување кога симптомите на настинка се во прашање. Ако грлото е болно, направете гаргара со куркума. Потребни се два прстофати од куркума и сол, по можност морска сол, кои се мешаат во чаша топла вода. Болката во грлото со овој народен лек поминува за ден или два. Ако имате ослабнат имунолошки систем и сте подложни на настинки, обидете се да користите куркума што е можно почесто во студената сезона, како зачин за јадење, бидејќи таа има затоплувачко и бактерицидно дејство.